Добро вечер, гледате Ноќно студио, јас сум Боријан Јовановски, а мој гостин вечерва е министерот за одбрана Радмила Шекеринска. Добро дојдовте. Добро дојдовте. Непосреден повод за ова гостување вашата посета на Берлин заедно со премиерот Зоран Заев. Заминавте со оптимизам околу решавање на спорот. Дали по оваа важна средба за перспективите на решавањето на тој спор се враќате со повеќе или помалку оптимизам? Нашиот оптимизам се должи на нашата одговорност. Владата се чувствува одговорна на својата држава и на своите граѓани да го реши проблемот која натера Македонија да удира со глава во зид и да не гледа никаква перспектива ни во поглед на своето европско членство, членство на Европската унија, ни во поглед на своето членство во НАТО. И од самиот почеток кажавме, јас се сеќавам и во ова студио, дека не очекуваме магичното решение да ни дојде ниту од Брисел, ниту од Берлин, ниту од Париз. Но многу ни е важно главните градови во Европа да имаат прво интерес на Македонија да и се отворат вратите за преговори и за членство во НАТО, второ да дадат поддршка на преговорите за името и трето да ги знаат јасно нашите позиции. И мислам дека ако ја цениме посетата по овие три критериуми, мислам дека се покажа како извонредно успешна заради тоа што ја представивме Македонија како земја која што полека си ги решава проблемите, која си гради мостови кон соседите и чувме дека тие го делат тоа наше мислење. И второ, добивме шанса вториот човек по моќ можеби во светот и дефинитивно најмоќната жена и човек во Европа да ги види нашите и да ги чуе нашите аргументи и да го вложи и својот капитал во разговорите со Ципрас, не толку околу приближување на ставовите. Нема да добиеме ние шанса германскиот канцелар да биде главниот посредник. Но треба да ни ги охрабри ако се види динамиката на таа посета пред да се сретне со вас, разговара со Ципрас, по средбата, денеска средба повторно со Ципрас, сепак има една јасна порака дека на известен начин она е вклучена во тоа. Она што ни го соопшти и што мислам дека нема да направам проблем што ќе го пренесам, е дека навистина се заинтересирани да помогнат да се реши прашањето. И дека и до нас и до Грција ја испраќаат истата порака. Дека решението е важно и за Европа, дека е важно за стабилноста на двете земји и дека важно е за целиот регион. Дали ја разбираат чувствителноста на тој спор и на самото решение? Има една изјава забележав од државниот секретар кој вели еден спор кој ме јасен само на двете земји кои се во него. Очигледно дека барем германците велат не ни е јасно што е овој спор. На луѓето кои носат одлуки, јасна им е содржината. На многумина не им е јасно како дојдовме во ваква ситуација. Ама ако сме искрени, ќе кажеме дека и ние понекогаш се чудиме како е возможно едно вакво прашање да предизвика регионален проблем и да го блокира патот на една мала држава како Македонија. И нам не ни е јасно преокупира сега да го троши времето на Меркел, да го троши времето на Столтенберг, да го троши времето на Хан или сега на Јункер. Но тоа е. Не се германците многу изненадени затоа што биле сведоци на многу чудни спорови на целиот Балкан, а богами и во Европа. Но факт е дека се свесни дека прашање кое што 25 години не било решено, сигурно не е лесно за решавање. И факт е дека се свесни за да едно решение биде одржливо, дека треба да биде мудро направено и дека треба да помине и во Скопје и во Атина. И заради тоа разговорите се вршат со двете влади. Јас сум убедена дека германската канцеларка ќе има контакти и со представниците на германската опозиција, предпоставувам и со представниците на нашата опозиција, да создаде атмосфера во која сите ќе кажат дека навистина треба да се поддржи квалитетно, достоинствено. Јас
би го спомнала, продуктивно решение на спорот. А до кај сме со тоа? Да дојдеме до такво решение? Во овие процеси, додека не завршите сите прогнози се ризични. И јас го ценам и тоа што го кажа и германската канцеларка и се согласувам со тоа, дека што повеќе се дискутира во јавност и што повеќе се зацементираат позициите, толку потешко станува решението. Сега тука, ако сме објективни, ќе кажеме дека во македонската јавност многу помалку се играше на картата на дефинирање на црвени линии, се дискутира, но не се оградува процесот, додека од грчка страна имавме повеќе изјави кои што може би создаваат чувство за песимизам, за подигнување на рачната сопирачка, но велам преговорите до последниот ден ќе бидат тешки и неизвестни. Ние влегуваме во нив од една страна со оптимизам дека е можно решение и од друга страна со голема свест за одговорноста и кај нас и на грчка страна. Сакаме да се реши на вистински начин. Методолошки веројатно е правилно да не се преговара преку медиумите и во јавна дебата, но од друга страна ако тоа се држи предолго, тој процес ако земе време и при тоа е целосно покриен со велот на тајноста, нели? Тоа исто така создава фрустрации, бидејќи јавноста како овде, така и во Грција и како заинтересирана што ќе се случи со тоа. Така што кој сега ако беше онаа средба во Виена најавена како рекол фотофиниш, до каде сме сега после средбата со Меркел? Сме во финишот, во финалето на процесот? Во ниеден момент не ја гледавме средбата во Виена како фотофиниш. Таа беше прва шанса на двајцата министри да седнат сериозно со медиаторот и да ги дефинираат различните опции. Фотофинишот ќе биде буквално она што во последен момент може би деталите кои можат да го упропастат или можат да го зацврстат договорот. Не сме влезени во таа фаза. Тоа е мојот личен впечаток, заради тоа што неколку работи треба да се случат. За повеќе работи треба да бидеме блиску до некаков финален одговор. Вие сте во право кога велите да, не треба да се преговара во јавност, но од друга страна мора и внатре во државите да дискутираме. И затоа го имавме како влада оној обид да се разговара и со опозицијата, со двете партии во владата, со председателот на државата, да дискутираме околу аргументите за и против за различни решенија. Премиерот и министерот за надворешни работи, ако не се лажам, разговара и со Македонската академија. Ќе го зголемиме бројот на такви консултации со луѓе кои што ја знаат областа, ја знаат темата, со кои што сме и разговарали во минатото и нивниот совет може да ни послужи. Но сметавме дека е прерано сите работи јавно да ги соопштиме, затоа што тоа многу ќе ги намали шансите за успех. Да, имаше и порака од официјален Берлин дека не треба да се поставуваат црвени линии. Од друга страна, сепак и за нас е важно прашањето кога за овие идентитетски прашања кои задираат, кои би предизвикале реакции со право. Дали има разбирање за тие наши црвени линии и таа наша чувствителност кога е во прашање, например, јазикот? Сугестијата за црвени линии повеќе е намената како сугестија за јавно позиционирање, а не за преговарачките позиции. Знаете како во преговори и тоа мора да си го поставите себе си. Кои се оние работи за кои може да преговарате, кои се оние работи за кои што не чувствувате дека треба да се даде зелено светло. Не мислам дека некој може да ни каже да влеземе во преговорите комплетно растеретени се може. Не е така. Никој тоа од нас не го бара. Нас ни требаат пријатели да ни помогнат кога станува збор за... И ни треба да не разберат.
ќе не разберат ако имаме аргументи. И за голем дел од овие прашања кои што можат да се третираат како идентитетски, како што е реално прашањето на јазикот, мислам дека аргументите се на наша страна. Погледнете само, доволно е да кажете две работи. Прво, нашата дебата е дебата околу името на државата, а не околу јазикот. И ако има друга територија Македонија, нема друг јазик кој е македонски. Да, ние не треба, ако во овој дел треба да се направи разликата помеѓу некој регион и нашава држава, нема античко македонски јазик на кој грците полагаат. Така што има разбирање за овие аргументи и се разбира дека некогаш таа поддршка ни е појавна, меѓутоа речиси и сите ја разбираат. Идентитетските прашања не само на Балканот, во цела Европа, дојдоа многу силно на дневен ред. И ако сакате да има договор кој што ќе биде прифатен не само од две влади, ќе биде прифатен од двете држави, како стабилно решение, како шанса за стабилност и за напредок, ова прашање треба навистина на чесен, на достоинствен начин да биде решено. Дали месец март, месецот или тајмино, временската рамка, кога веќе ќе знаеме на што сме? Одлуките кои што се однесуваат на Македонија и кои што можат да направат подобра атмосфера и за решавање на овој проблем, ќе се случуваат во јуни и во јули. Во јуни може да се носи одлука за почеток на преговори со Македонија, во јули може да се донесе одлука за покана до Македонија за членство во НАТО. Но предходно кај нас треба да има одлука. Да, предходно и кај нас треба да има одлука и целиот овој период јас мислам дека ќе треба да го искористиме, а не да си даваме дополнителни рокови. Ние сакаме до крајот на март да се гледаат контурите на некакво решение. Но нема да дозволиме ова темпо со термини да ни го диктира внатрешното темпо. Треба да добиеме добар договор. Договор што ќе биде добар и за Грција, договор што ќе биде добар и за Македонија. За да тој договор биде успешен, многу е важна улогата и на опозицијата во целата приказна. Особено да биде прифатен и од опозицијата, за да се намалат потенцијалите кои може да генерираат нови поделби внатре во општеството. Како да работите на тој план во диалог со опозицијата? Вие ги информирате за тоа, виде јавноста и тој собир заедно со председателот, но во меѓувреме има ли канали на комуникација да биде информирана опозицијата за текот на тие преговори? Или нема доверба? Немаме дилеми. Да немавме доверба, прво немаше да се случи таа средба. И второ, на таа средба ќе ги информиравме на лажичка. Јас сум била во минатото на такви средби и никогаш, верувајте, никогаш досега не сум чула од премиер и од министар за надворешни работи толку отворено, толку честно, толку прецизно да информираат опозицијата. И мислам дека тоа беше добар чекор од наша страна. Некој ќе рече наивни сте, опозицијата тоа само ќе го злоупотреби. Во овој процес или ќе играме честно, или ќе си ги загрозиме позициите на нашата држава. Како го оценувате односот на опозицијата кон ова прашање? Делуваат конструктивно. Има одредени како јавност, има одредени изјави кои што и ние ги доживуваме како конструктивен став. Има одредени изјави кои што може да ги доживееме како најава дека нема да играат таква конструктивна улога. Предпоставувам дека и нив не им е лесно. И на самата средба чувме дека и тие трпат одредена критика од луѓе внатре во партијата, од еден дел од таа јавност која што беше со години хранета со национализам, со исклучивост, со груевистичката реторика која на секое прашање наметнуваше само проблем, а не и решение. Така што и кај нив е одлуката, предпоставувам, до последен момент нема да кристализира. Ние ќе продолжиме да се однесуваме на честен начин. Затоа што честниот однос по ова прашање не е честен однос кон ВМРО ДПМН само, туку е честен однос кон граѓаните на оваа држава и ќе сториме се да не може заради наше однесување да се каже
Македонија нема консензус. Треба Македонија по овие прашања да има најширок можен консензус. Дополнително разговараме со опозицијата околу други прашања, каде што сакаме Македонија да почне да личи на нормална европска држава. Да дискутираме околу прашањето на судски реформи, да дискутираме околу прашањето на реформи во делот на безбедносните структури, особено во делот на прислушкување. Ова се области каде што за некои закони е потребно и двотретинско мнозинство. Но ние дискутираме и за закони за кои не е потребно двотретинско мнозинство. Затоа што сметаме дека консултациите се добра работа. Дискутираме околу продолжување на изборната реформа. Ние во моментот немаме државна изборна комисија. И врз база на препораките и коментарите и на ОПСЕ ОДИХОР сметаме дека тука Македонија треба похрабро да го смени својот систем. И околу овие прашања каде што опозицијата и власта мора да соработуваат, навистина се однесуваме отворено, со многу трпение и се надевам дека тоа ќе донесе резултати. Не ми одговорите, има ли канал на комуникација каде што редовно ги информирате за текот на преговарачкиот процес? Во ситуација кога ќе имаме повторно нешто, да кажем, ново, суштинско, некоја фаза кога ќе биде заокружена, повторно ќе биде организирана една заедничка средба, исто како што министерот за надворешни работи ќе го брифира и председателот на државата, но буквално воведуваме една пракса на разговор, дури неформален разговор. Двајцата председатели на партија, односно премиерот и председателот на ВМРО ДПМНЕ на оваа тема неколку пати разговара. Кога сме кај председателот, како одат односите со него, таа кохабитација во еден вака прилично значен период за државата? Не е лесно, но ќе продолжиме да се трудиме. Не сме суетни, не сме исклучиви, знаеме да покажеме нерви појаки, но мислиме дека тоа и должиме и на државата, и на позициите и одговорноста која што има. Одговорот не ми личи дека сте во некоја конструктивна фаза на диалог по прашањето за името и процесот за преговорите со Грција. На средбата која што ја имавме и кај председателот постоеше една конструктивна атмосфера. При тоа не излезе со финални ставови, што е можеби и нормално, бидејќи немаме финални предлози. Имаше одреден страф или резерва дека некои работи се одвивале без негово знаење, што се покажа дека не е точно и дека она што Нимиц го пренесуваше дури не беше официјален предлог, туку идеи за кои разговараше и со Македонија и со Грција, но се трудиме. Мислам дека фактот што успеавме да постигнеме согласност за, ако не се лажам, 8 амбасадорски места, од кои некои се многу важни и долго време испразнети, покажува дека трпението некогаш и носи резултати. Ние би сакале тоа да биде побрзо, поефикасно и со многу повеќе резултати. И во тоа име парламентарното мнозинство ги поддржа двајцата предлози на Иванов за уставни судии. Можевме да кажеме не се консултирал на вистина со нас, што не е во ред, и можеме едноставно да кажеме дека собранието ги одбива. Но сакавме да покажеме различно однесување и сакавме да инвестираме во малку сменета политичка клима и култура во Македонија. И за председателот Иванов и за ВМРО ДПМНЕ како опозицијска партија важна е амнестијата која бараат за случувањето од 27 април. Може ли да се доведеме во ситуација кога амнестијата ќе биде паричката за подкусурување, дали да се даде подршка и да се одвива целиот процес конструктивно во процесот на решавањето на проблемот со Грција и амнестијата да биде таа со која ќе се купува таа конструктивност? Јасно и гласно не. Има ли не веруваме во тоа дека треба да решиш еден проблем со тоа што ќе ја бутнеш државата во друг проблем. Ние дојдовме во ситуација на многу тешка политичка криза која стана и безбедносна
криза, не толку заради нерешен проблем со Грција. Ние дојдовме во оваа ситуација заради чувството на граѓаните и политичарите дека одредени луѓе се над законот, дека се посилни и од устав, и од закон, и од правда. И не можеме да го решаваме ниту еден од овие проблеми ако кај граѓаните го вратиме назад тоа чувство дека тој систем продолжува. Кај еден дел од граѓаните тој сомнеш, ќе ве подсетам, постоеше во цел период од 2015 до изборите. Ќе ве подсетам. И сигурна сум, затоа реков јасно и гласно не. Како што тогаш ги уверувавме не само нашите поддржувачи, сите граѓани, дека со тој принцип нема да се пазариме, и се покажа дека е така. Ние се испазаривме. Многу често кога ќе се блокираше процесот, мислеа луѓето дека ние ќе се повлечеме и ќе се откажеме. Се сеќавате со периодот на помилувањата на Иванов. Ако малку ретариравме, денеска Македонија ќе беше во многу потешка ситуација. Ако тогаш не ретариравме, ако тогаш не се повлековме, кога на вистина бевме и под многу големи притисоци и со голем ризик, ништо од тоа да не успее, сега тоа не сме спремни да го направиме. Можат да ве изложат на сериозен притисок во однос на решението на проблемот со Грција? Да. Тоа е една тема со која лесно може да се предизвика една нов бран на нестабилност. Ако се тие подготвени по втор пат да ја пазарат оваа држава, за да ги спасат кожите на неколкумина криминалци, мислам дека ќе завршат со уште помала поддршка од таа што ја има и на едните и на локалните избори. Не мислам дека е тоа добра опција дури и за опозицијата или уште помалку за Иванов, кој што е на крајот на својот мандат. Зарем со тоа ќе го завршува мандатот. Но нивна е одлуката како ќе се однесуваат. Наше е дали ќе ја прифатиме ние таа расипана игра и тој тип на пазар кој што може би еден месец ќе ни даде полесен живот, ќе ни реши еден проблем. А потоа Македонија ќе ја претвори во друг тип на пеко. Ние и денеска се соочуваме со оправданата фрустрација на дел од јавноста дека работите не одат доволно брзо. Дека некои луѓе продолжуваат да бегаат од одговорност. И ние сакаме сето да оди побрзо. Не заради одмазда на некого, туку заради тоа што пораката кон сегашните идни политичари и граѓани треба да биде дека такво однесување секој ќе го изложи на ризик да оди во затвор. И сега постои таа критика. Да направиме пазар, па луѓето ќе изгубат верба во све во државата. И таа криза на доверба ние не можеме да ја продлабочуваме. Така што обидите претходно да има пазар, амнестија за политички договор, ги издржавме. Сега истиот тип на пазар, само друг договор, не се опција за нас. Која ја спомнавме стабилноста, нестабилноста на државата, па и регионот, повторно се вратам на средбата со Меркел, која меѓу другото како највлијателен политичар и помогнели Германија има голема одговорност и влијание врз она што се случува на Балканот. Претпоставувам се разговаравте и за состојбите во регионот и регионалната безбедност, и вас ви интересира како министер за одбрана. Какви се проценките, бидејќи регионот делува како да се отвараат перспективи од една страна, но од друга страна како да расте нервозата на оние кои се во ситуација да ги загубат позициите кои ги имале во изминатите децении со отварањето на овие европски перспективи. И тоа се структури кои се моќни, влијателни, па и дури агресивни. И на средбите во Берлин, и за време на средбите кои ги имавме на Минхенската безбедносна конференција, која беше на вистина центар на светот претходната недела, пораката беше јасна. Европа сваќа дека Западниот Балкан мора да добие не перспектива,
туку јасно дефинирана цел и процес кој ќе заврши со членство во Европската Унија. И дека ако тоа не се случува, ако таа опција не е реална, дека ризиците по безбедноста, не само на Балканот, туку на европскиот континент, ќе бидат зголемени. И дека е нелогично да вложуваш во една нова стратегија за проширување од Европската комисија, од друга страна да ги потцениш безбедносните ризици. Преговорите помеѓу Белград и Приштина, состојбите во Босна, состојбите делумно и во Албанија околу проблемите со реформи со кои се соочуваат и ситуацијата во Македонија, не ги прават луѓето во Германија релаксирани. И од многу луѓе го чувме истиот коментар. Македонија ни е единствената шанса оваа година да забележиме како Европа успех. И Македонија да ја искористиме како пример дека дури прашањата кои што се емотивни, символички, врзани со суптилни прашања, можат да бидат решени, а Европа може да испорача тоа што е ветено. Ние го користиме истиот аргумент. Ни треба покана за членство во НАТО. Ни треба почеток на преговори. За оваа држава да ја вратиме на траката која ја имаше и во меѓувреме ја изгуби. Тој процес нема да биде брз, ама тој процес може да го стабилизира регионот, затоа што ќе ги охрабри или националистите, или ќе ги охрабри прогресивните сили. Ако е толка влогот во Македонија, тоа значи дека решението, спорот за името да биде решен е донесен. Да, јас мислам дека во рамките на најголемиот дел од европски кругови донесена е одлуката дека спорот со името би требало да биде решен. Па би требало, ќе го ставите во контекст на ова што сега го говорите како геополитика и геостратегија, во тој случај предпоставувам дека меѓународните фактори имаат одлука дека тоа треба да се затвори, дека не може да и дозволат на Атина и на Скопје, без разлика на кој како и во каква фаза хормонална или било каква друга е, дека не можат да и дозволат да овој пат да го расипа тоа. Јас секогаш бегам од оваа реторика, бидејќи не заспива таа. Што ни се случува? Ние велиме добро, заинтересирани се, не поддржуваат, значи ќе ја завршат работата. Тоа ни се случи во 2008 година. Не, вие треба да завршите, но решено е затоа велам ние, она што ние ќе го правиме, она што ќе го прави Грција, дефинитивно ќе влијае на процесот. Не заборавајте дека Европска Унија имаше голем интерес да се реши спорот на Кипар. Па неколку пати на решено им експлодираше во раце таа бомба. Да не заборавиме дека Грција и НАТО, две земји членки на Грција и Турција, две земји членки на НАТО, се уште внесуваат проблем во алијансата. Значи, ставот дека треба да се реши, ставот дека ќе биде од интерес на Европската Унија и НАТО да се реши спорот, не е доволен за да го премостиме. Треба политичка волја во двете земји и кај двете влади. Инаку постои? Ние инвестираме во таа волја. Денеска беше споделена со јавност информацијата. Нема волјата на Ципрас да се реши, но сепак и едните и другите сте изложени во некои ситуации. Ќе бидеме изложени и таму не е лесно, но еве например денеска се покажа дека мерките за градење доверба функционираат. Членството на Македонија во Јадранско-јонската иницијатива се деблокира и тоа покажува дека кога ќе направиш позитивен гест, вложуваш во шанса за решение. Ние вложуваме. И не ни беше тешко тоа да го направиме, затоа што мислиме дека секогаш, најлесно е секогаш да се жалиме дека другата страна не сака. Тешко, но важно е да покажеме дека ние сме подготвени и да очекуваме на некој начин таа позитивна волја да се види и на другата страна. Инаку, фактот дека ја имавме сега средбата, мислам дека средбата во Берлин беше индикативна. Беше индикативна заради форматот, беше индикативна и заради тајмингот. Прво, на оваа средба македонската делегација се сретна и со премиерот, првиот човек, канцеларката на Германија, и со председателот на државата. И второ,
ја добивме поканата за оваа средба во ситуација кога само што беше најавена можната коалиција. Инаку Германија е практично долго време без влада и тој процес уште не е јасен се до 4 марта, ако не се лажам. Но комплицирана. Во првиот момент, кога стана јасно дека сепак Меркел има мнозинство. Но верувајте, околу нејзе има 1001 домашно прашање врзано со владата и да не заборавиме дека светот има сериозни безбедносни проблеми, многу поголеми од опасноста на Балканот. И на тоа не ми одговоривте. Проценката е дека има безбедностни ризици на Балканот и дека ако не се затворат отворените прашања брзо, дека тоа може да внесе еден нов циклус на сите коментари ситуација се еднозначни. Дека занемарувањето на Балканот секогаш носи безбедносни ризици. Дека отворените прашања на Балканот, кои се држат во фрижидер долго време, секогаш се ризик пред се на Европската унија. Така што тој дел од стратешките аргументи се на наша страна, но не се доволни. Министерот за надворешни работи на Русија во Белград 2 дена поред не пропушти да ја спомне Македонија и да потенцира дека НАТО со обидот да се прошири кон сега Балканот, нели исток, односно југоистокот, дека внесува нестабилност во регионот. Како е вашиот коментар на тоа руско инсистирање за тоа дека НАТО внесува нестабилност, па и тој интерес на Русија за Македонија? Односно спречувањето на Македонија да стане дел од НАТО. Се подсетувам како точно беше изјавата на рускиот министер. Тој вака кажа дека одредени членки на НАТО и Европската унија ја зголемуваат конфронтацијата со ширењето на НАТО се повеќе на исток. Јас мислам дека една анализа покажува дека ова не би требало, дури да е точен аргументот, не би требало да е аргумент кој што ќе се искористи против членство на Македонија во НАТО. На мапата на светот или на Европа, на исток од Македонија е Бугарија, земја членка на НАТО денес. Поисточно. Поисточно. Но не пропусти го изјавата да Грција. потенцира експлицитно дека да ја потенцира Македонија. Затоа сметам дека и покрај тоа што и Македонија, како и многу други земји, стануваат дел од глобалната помалку нова глобална геостратешка состојба и предизвици, реално овој аргумент не би требало дури ни во руски очи да го ограничува или да го става под знак на прашање членството на Македонија во НАТО. Значи, од југ, југоисток, исток, североисток, ние на нашите граници и малку подалеку од границите имаме 3 земји членки на НАТО денес. Не би требало, ама еве очигледно дека ја го проблематизираат тоа ширење. Ние како држава сме носеле во овие 25 години различни стратешки одлуки. И една од стратешките одлуки која во континуитет е повторена од сите влади, од најглавните политички партии, од сите етнички, религиозни, секакви групи, е нашата желба да бидеме членка на Европската унија и на НАТО. И никогаш тоа не сме го ставале во контекст на било какви негативни односи кон Русија или било кои други држави. Така ќе продолжиме и понатаму. Ова е дел од поголема битка или поголема конфронтација, поголема од нас самите. Не е конфронтацијата за Македонија, но Македонија, за жал, стана дел од теренот на кој што големите сили имаат различни интереси. Тоа се случи во Црна Гора, но не го спречи членството на Црна Гора во НАТО. Ние се надеваме дека Македонија нема да помине низ тие предизвици, особено затоа што вториот аргумент кој што го спомна рускиот министер, а тоа е дека членството на НАТО се наметнува, а граѓаните тоа всушност и не го сакаат, за Македонија е апсолутно не е аргумент. Во Македонија на сите испитувања на јавно мислење до ден денешен
членството во НАТО има силна поддршка, дури во одредени испитувања, дури и над поддршка на членството во ЕУ, што мене ме изненадува понекогаш. Се погоди да меѓународните фактори, сили влезат во една конфронтација и таа да се прекршува, да се рефлектира во Македонија. Како министер за одбрана, имате ли проценка околу безбедностиот ризик? Колку Македонија може да издржи да биде колатерална штета во една битка ваква на джинови? Миша Глени во својата книга за Балканот пред многу години кажа дека Балканот обично бил тревата која што страдала кога големите слонови, големите сили ќе дошле, ќе изгазеле, ќе заминеле и ќе ги оставиле последиците. Не сакам се уште да го денеска да го гледаме Балканот низ таа призма. Наша обврска како држава, како влада, како министерство е без разлика на околностите да гарантираме безбедност на своите граѓани. И тоа сме го правеле, тоа и ќе го правиме. Но факт е дека новата поларизација во светот не ни помага. Затоа што се прави проблем или прашање или тема од прашање кое во последниве 25 години 20 не било тема на дискусија. Нашата ние определба за членство во НАТО сме ја декларирале од почетокот на 90-тите. И никогаш, како досега, како во последниве 3 години, тоа не отварало дилеми кај некои други држави, како што е Русија или Кина или некои други. Треба да го издржиме овој период, не е лесен, но прашањата околу кои што постои оваа конфронтација се големи. И еве и на Минхенската конференција стана јасно дека светот на вистина е влезен во поголеми конфронтации, не само помеѓу големите сили. Внатре во НАТО, внатре во Европската Унија, многу прашања околу соработката помеѓу НАТО и Европската Унија се сега отворени, а улогата на така наречените недржавни актери, недржавни фактори во светот, исто така не треба да се потцени тероризам, терористичките групи и движења. Македонија исто така има ризик за стабилноста на Македонија од тоа што ќе се случува со Косово. И тие односи се уште нејасни меѓу Белград и Приштина во смисла на тоа како ќе се развиваат понатаму. Какви се очекувања, какви се предвидувањата за решавањето на косовското прашање? Може ли тоа исто така да биде да има шанса да биде решено оваа година? Ова повторно ме прашувам затоа што бевте на разговори со некој кој е инволвиран во тие прашања на многу релевантен начин. Има сигнали кои доаѓаат од Белград и делумно од Приштина, кои велат дека има желба да се решава прашањето час поскоро. Но така беше и неколку пати во изминативе години. Тешко е да се прогнозира. Нашиот аргумент е дека очекуваме час поскоро во нашето соседство вакви отворени прашања да се решаваат. Но ние велиме и нашето членство во НАТО, поканата за членство во НАТО, почеток на преговори со Европската Унија, наместо да биде само придобивка на Македонија, ќе има позитивно влијание и во Србија и на Косово. Перспективата за членство, која е главниот морков, кој им се нуди и на овие две земји, за да постигнат договор, ќе биде поблиска, ќе биде повидлива. Не баш на сите. Имате во Косово, меѓу другото, расте нервозата и поради најавите за судењата за воени злосторства, што и текако ги стимулира радикалните структури да се активираат, за да ги спречат тоа што би им следело откако би поминале низ еден процес како што треба за воените злосторства, да ги чека затвор. Меѓународната заедница или Западот, или не само Западот, имаат две навистина невралгични точки на Балканот. Прашањето на Косово и Босна и Херцеговина. И реално никој не е премногу оптимист дека се преку ноќ многу брзо ќе се среди.
Но еден од рецептите за да решите вакви проблеми на Балканот е прво околу нив да создадете безбедносен појас. Значи, околу нив да обезбедите државите да се по-позитивни, да се по-конструктивни, да се по-стабилни, за да не се користат во војната помеѓу овие неколку главни града. И затоа е битна Македонија. И неколку луѓе, германци, европјани, па и американци, го кажаа истиот коментар. За да создаде клима на Балканот, во која овие тешки прашања ќе се решаваат, им треба решение во Македонија. Исто како што им треба решение, например, на демаркацијата на границата помеѓу Црна Гора и Косово, што беше многу блиску и во последен момент се проблематизираше. Значи, меѓународната заедница често пати на Балканот се обидуваше со таков пристап. Пред да се фокусираш на најтешкиот можеби проблем, реши ја околината, стабилизира ја, засили ја, за да можеш да имаш по-позитивна клима за решавање на тешко. Јункер ни доаѓа во недела заедно со комесарот Хан. Какви пораки од него се очекуваат? Да пренесе само тоа што го кажа во стратегијата, односно со стратегијата, или очекувате и други пораки? Мојот личен став е дека најдобрата причина или најдобриот бенефит од посетите не се пораките кои ќе ги упати кон нас. Тие може да ни ги упати и во Брисел. Најважната придобивка кога доаѓа Столтенберг или кога доаѓа Јункер е малку Македонија да го зарази со своите аргументи. И мислам дека тоа при посетата на генералниот секретар на НАТО ни поеде од рака. И убедена сум дека тоа ќе го повториме сега и Јункер. Едно е кога читате за државите на хартија или кога слушате на телевизија. Шансата да се сретнете со луѓето кои носат одлуки, со институциите кои се важни и да ги добиете овие аргументи од прва рака, навистина е важна за мала држава како Македонија. Ние не можеме секој втор ден да добиеме средба со Меркел. Не можеме еднаш месечно да се гледаме со првите луѓе во Европската Унија. Но кога имате динамика, во јануари генерален секретар на НАТО, во февруари председателот на Европската комисија, во март подпредседателката и Могерини, во април очекуваме во Македонија да биде и Туск. Значи, тоа веќе покажува дека вниманието се врти, а ние треба да го искористиме секој минут од времето. Ние немаме страф и немаме резерви од обврските. Кој не сака обврски, не треба да бара доверба од граѓаните. Свесни сме за обврските и многу одговорно се однесуваме кон тие обврски и секој пат кога ќе излеземе само со набројување на основните работи и пред Столтенберг, и пред Хан, и пред другите сите европски актери, во принцип не можат да премолчат. И сите велат дека она што се случи, промената која се случува во Македонија за 8 месеци, е за нив навистина огромно изненадување. И дури иницијалната скепса во почетокот кај некој од нив, успеавме да ја промениме. Обврските, јасно е дека такво внимание бара и обврски. Да вратам на домашната сцена. И еве прво едно искушение за вас. ДУИ се открива дека е финансиран од јавни пари. И се имате една ситуација кога имате еден коалиционен партнер во владата, во едно доста чувствителен период. Како ќе се поставите во однос на тоа? Ќе ги заштитите, бидејќи јавноста се сомнева дека вие ќе ги заштитите сите тие кои ви требаат или кои се дел од владината коалиција заради мир во куќата? Дел од овие дискусии ги водевме и помеѓу нас. Пред да ја донесеме одлуката за можна коалиција. И дефинитивно председателите на двете партии ја имаа пред да ја донесеме одлуката за избор на заедничка влада. Не ги лажевме. И не сакавме ни ние да бидеме излажани. Рековме, ова може да функционира само ако не треба да чистиме туѓи опашки.
Ако ние ги чистиме опашките на ДУИ, утре ќе очекуваме тие да чистат за некој наша злоупотреба или криминал. И тоа нема крај. И тоа завршува така како што заврши коалицијата помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ. Со крах и криза. Јас мислам дека двајцата председатели не се лажеа меѓусебно. Заев и Ахмети. И ние нема да очекуваме ништо повеќе, но и ништо помалку од договореното. Законот да важи за сите. Дека нема врската која преземате во однос на Европската унија е во успоставување на принципи на владење на право и сега тука нема многу избор уствари. Првиот пат јас ќе зажмирам за ваша злоупотреба, следниот пат ќе очекувам да ми ја вратите услугата и злоупотребите ќе стануваат се почести и почести и а корупцијата поголема и поголема. Нема среќа, нема успех во таква една влада. Ние сега сме фокусирани да почнеме преговори, така, со Европската унија. Но во моментот кога ќе почнат преговорите, сите ќе заборавиме дека почнале преговорите и главниот фокус ќе биде колку брзо и колку успешно ги водиме. Тие преговори ќе бидат безмилосни не само во поглед на проценка на законите. Европска унија бара, како велат, конкретни примери. Како функционира тој закон? Јас сакам да спомнам еден важен елемент кој не се анализираше многу во нашата јавност од стратегијата. На крајот стратегијата завршува со 6 области на кои комисијата ќе им обрне посебно внимание, има малку и нов пристап. Една од тие области се однесува на владење на право и таму на пример стои дека Европската комисија ќе обезбеди мониторирање на одредени судски случаи. Нешто што ние сме го, барем како опозиција, тогаш сме го барале 3 години. Но комисијата тогаш немаше политички мандат и се повлекуваше. Тие имаа опсе, присуствуваше, но тоа беше следење, а не мониторинг на чувствителните случаи. Мислам дека е тоа одлична вест за сите оние кои посакуваат правна држава и не се плашат од мониторинг. Господи Шекеринска, свесни се за критиките во јавноста дека целата енергија е вложена во овој процес за решавање на проблемот со името и дека се друго е оставено по страна. А многу работи има кои јавноста со нетрпение чека да бидат да ги види променети или во еден друг квалитет. Тука моje мислење е дека ситуацијата е, не знаеме сега кој прв го почнал процесот. Јас ве уверувам дека прашањето на името не е единственото прашање на кое ние, цела влада или неколкумина од нас, го посветуваат целото време. Да, министерот за надворешни работи можеби највеќе се посветува на ова прашање, но владата има, свесни сме, не 10, 20 можда важни приоритети, на кои им пристапува. Ги нема промените кои се очекуваат од оваа влада. Сите сме нестрпливи. Но сега веќе зборуваме за една временска дистанца од 9 месеци, 8 месеци од како е формирана влада. Еве сега ќе спомнам нешто што никој не го споменува. Мислам дека бил проблем за кој се дискутирало со години на нас. Се сеќавате од 2011 дека бизнисите веќе јавно почнаа да се жалат, дека нема поврат на ДДВ, дека повратот на ДДВ е селективен и дека државата не си ги плаќа сметките. Огромен проблем. Земавме 200 милиони евра од Светска банка, можем да го решиме проблемот и повторно се користеше истата пракса. Тоа се прави, ама бизнисите повторно ве критикуваат дека во економскиот дел не се направени доволни исчекори напред. Но веќе никој не го спомнува овој проблем. Мислите дека тој проблем лесно се решава? Мислите дека тој проблем само од себе се решил? Или во владата имало луѓе кои реално се посветиле на едно од нашите големи ветувања. Прво, дека нема на тој начин да ги дискриминираме и второ, дека нема да ги дискриминираме домашните од странските компании, што сега го правиме со планот за инвестиции. Ова го спомнав, еве малку да излезам од безбедносниве теми. Јас можам да ви кажам и во делот на безбедност, и во делот на одбрана, дека 95% од нашето време е насочено кон други теми. Но од друга страна, кај јавноста најголем е интересот за името. Јас секој пат кога ќе бидам поканета, сите прашања кои што ги добивам се за прашањето за името. И се стекнува впечатокот дека е тоа единственото што го правиме. Тоа не е прво мој мандат, учествувам заради тоа што е тоа важен приоритет и врзан со НАТО членството, но најголемиот дел од нашата работа
и посветена на овие други реформи. Луѓето се интересираат за, например, и така ми личи ова вадењето на ќосето како еден потек од ваша страна, дека еве се случува нешто, што е се разбира еден мејкап, вака. Да, ама еве велите и самиот потребен, така. Да. Но сметавте дека убедена сум дека ќе погрешевме ако и кон таа одлука и кон тој потек влезевме или пристапевме со импровизација. Тоа ќе беше побрзо. Ќе можеше тоа да се реализира по 2 месеци. Дали ќе беше паметно? Не. Ги направивме, ги истеравме сите чекори кои се мачни, бавни, не нервираат, ни одземаат енергија, ама ако станеме исти како ВМРО ДПМН, што ни била целава Нема, зошто никој не бара од вас да станете исти како ВМРО ДПМН, но на општеството, на едно демократско општество, на една демократија, за каква што се залага, луѓето поддржувајќи ги промените, например, сакаат да видат дека постои антикорупцијска комисија, комисија за заштита од дискриминација, јавен сервис. Наместо тоа гледаме еве 8 месец без разлика кои се луѓето внатре, дека тоа не функционира. А демократија за која се боревме не може да има без овие регулаторни тела. Вие се плашите затоа што велите тоа е законот им овозможува уште да бидат таму каде што се. Законот исто така и се менува. Така. Значи, ги кажувате аргументите кои јас и моите колеги ги кажувавме известно време и пред Европската комисија и пред некои земји членки кои се активни во делот на медиумите. И мислам дека ги убедивме дека сме во право. Кога велиме дека статус кво е неодржливо, неоправдано и штетно за Македонија и се случи тоа што се случи. Успеавме да обезбедиме релативно широк консензус во медиумскиот сектор, не беше лесно, за измена на 2 закона. Законот за аудиовизуелни услуги и Законот за македонска радиотелевизија. Кога излезе информацијата дека стариот директор на МРТВ е реизбран, и мене ми се крена коса на глава. Знаете зошто? Затоа што тоа е онака покажување кон граѓаните дека ништо од тоа што го зборуваат и мислат не им е важно на тие луѓе кои што се во Советот. А при тоа подпишувате плати редовно се исплаќаат на институции кои не ја вршат законски пропишаната обврска која има. И ние моравме да одиме чекор по чекор. Значи немаше да биде добро прифатено дури од домашната јавност ако истеравме само измени на законот да ги смениме едните да дојдат други. Направивме, тешко беше со голем дел од медиумската заедница да усогласиме заеднички текст кој што се смета за добро решение. И во тој закон да ставиме елементи за тоа како да дојдеме до агенција која што ќе биде независна, професионална и како да дојдеме до први луѓе на МРТВ кои ќе бидат пристојни и ќе ја вршат својата задача. За антикорупцијската комисија мислам дека сега веќе дискутираме околу овие прашања. Ние со планот 369 го дефиниравме периодот до извештајот, до април. Но сега веќе работиме на нашите следни чекори, кои не се однесуваат само на 369, туку се однесуваат на сите итни реформски приоритети од ПРИБЕ, од претходните извештаи на Европската комисија. И една од нив е и борба против корупцијата. И апсолутно е нереално. Човек ќе рече дека вас си одговара да имате антикорупцијска комисија која не функционира. Видете, таа селективно функционира. Таа молчи кога за секое прашање кое што се однесува на бившата власт. Не, никако не функционира сега. Покажува знаци за живот кога ќе дојде некој актуелен функционер. Не би рекол, затоа што мојот впечаток дека се обидуваат да ви се додворат, така што тоа не е... Јас нешто... Имаше неколку имавте вие теми каде што антикорупцијската комисија би требала да се заинтересира. Околу вработувања, назначувања и така натаму, кои се не баш јасни, а доколку имаше вистинска антикорупцијска, можеби ќе беа појасни работите. Кога институцијата е вежбана, тренирана со години да спие зимски сон, тешко е одеднаш да се разбуди. Но политичка ориентација се гледа се уште во антикорупцијската комисија. Не е доволно да кажеме оваа комисија не ја бива. Мислам дека да направиме референдум, 95% ќе го кажат тоа. Поентата е да ја замениме со модел која нема да ни ја рециклира со други имиња. И тоа не само сега. Сега сме
влада која што мислам дека покажуваме дека сакаме стварно да се создадат контролни механизми. Да не забораваме дека во 2003-2004 ние имавме активна антикорупцијска комисија која буквално ја критикуваше и поставуваше сериозни прашања на тогашната влада. И што се случи? Дојде нова влада која што си го практично го растури системот и воведе климачи со глава во поглед на антикорупција. Не сакаме и утре ова да се покаже како неодржливо. Сакаме решение кое што ќе биде силно, сакаме решение кое што ќе биде објективно, ама не сакаме решение кое утре ќе некоја друга влада ќе го погреба. За крај да ве прашам, премиерот Заев најави можност за проветрување на владата. Вие сте заменик председател на владачката партија. Сметате ли дека е потребна реконструкција на владата и носење на кадри, именување на некои кои за кои веќе постојат очигледни ситуации дека можеби не се најдобрите решенија? Јас верувам дека во секоја организација, особено организација која сака да се однесува одговорно и да продуцира резултати, најважна е објективната сопствена проценка каде сме. Во некои области подобро сме се снашле, во некои области полошо сме се снашле. И апсолутно се согласувам дека во првите месеци различни луѓе добија различни шанси. Некои наследија многу тешки институции и тоа треба да го имаме предвид. Од внатре можеме да видиме кои брзо ги совлада ги совлада предизвиците и покажа дека ја заслужил позицијата, а на некои места тој резултат не сме го виделе се уште. Значи, мислам дека е погрешно премногу да лицитираме со тоа додека не се случи, но секој од нас е под оценка и проценка секој ден. И мислам дека е бил добар систем. Ќе успеете да одолеете на напливот на партиски кадри кои сакаат да дојдат до работни места, што повторно државата ќе направи статус кво на партократијата која ја наследите? Ако разговарате со членови на СДСМ, ќе видите критика дека никој ќе речат никој. И тоа е затоа што сме свесни, прво, дека наследуваме хаос, кој не личи на нормално. Јас сум била и претходно во влада, и тоа влада која била направена по војна. Значи, неспоредливо е. Тогаш сме имале проблеми, неспоредлив е хаосот и несреденоста во институциите кои што го наследивме. И сметавме дека стварно е приоритет некои работи да ги лепиме и да ги залекуваме барем во прв момент. Но втората работа сакав да споделам еден разговор кој што го имавме со еден представник на европска држава, кој рече да, ги правите вистинските чекори во поглед на реформи, гледаме дека се менува климата, се менува атмосферата, но ние сме секогаш вели скептични заради разликата помеѓу зборовите и делата. Но она што им направи впечаток е дека владата дури и за многу кратко време, помалку од 6 месеци, од именувањето на некои луѓе во различни институции, покажа дека не е суетна, дека е одговорна и дека одредени луѓе знае да ги промени, иако тоа политички можеби и не чини. И дека тој тип на одговорност се забележува кај оваа влада. Има ли реконструкција на пролет? Јас сум сигурна дека реконструкцијата на влада прејудицира дека промени ќе има на министерско ниво. И мислам дека е прерано јас за тоа да говорам. Но дефинитивно ќе разговараме и во поглед на составот на владата. А на пониските нивоа од министерско? И тоа е дел од една нормална задача на нормална влада да си погледне назад и да каже каде успеавме, каде потфрливме. И таму каде што сме потфрлиле, очигледно е дека нешто треба различно да го направиме. Но важно е да се каже дека има иницијативи од страна на некои други политички партии да се приклучат кон владеачкото мнозинство, што е можеби причина зашто се дискутира и за реконструкција. Ние со многу партии разговаравме, со некои успеавме да се договориме, со некои не успеавме да се договориме. Не ни е тоа најважната работа, имаме
мнозинство во парламентот Амди кое Байрам ми се функционира. Различни луѓе се нудат, но целта ни е да имаме парламентарно мнозинство во кое што можеме да имаме доверба и во кое што програмата на владата ќе биде програма на владата за сите. Ви благодарам што бевте гостин во Ноќно студио. Благодарам за поканата. Тоа беше Ноќно студио, вечерва со Радмила Шекеринска, министер за одбрана и заменик председател на владеачкиот Социјалдемократски сојуз за Македонија. Ви благодарам за вниманието и догледање.